Започна сезоната на грипот. Засега бројот на заболени не е голем. Во Центарот за јавно здравје во Штип се регистрирани 30 пријави на заболени од сезонски грип. Оттаму велат дека место за паника нема, бидејќи бројката на заболени во Штип во однос на другите градови не е алармантна. Имаме 30 заболени вкупно, од кои три се на почетокот, значи во октомври, четири се последна оваа година, останатите се во месеците ноември и декември. Симптомите на грип и настинка се различни, но често знаат да ги збунат граѓаните. Навистина тешко да се каже што е грип, што е настинка, додека не се направи бактериолошко, вирусолошко испитување, па да се знае со сигурност за што се работи. Меѓутоа, сепак има некоја разлика. Грипот повеќе трае. Од грипот болниот добива болки, главоболки тешки, висока температура, црвено грло, течење на носот, суво кашлање и потоа и влажно, малаксалост, болки во зглобовите, во мускулатурата, што исто тие симптоми се јавуваат и кај настинката, меѓутоа во поблага форма и помалку трае. Од Центарот за јавно здравје велат дека прва мерка и најефикасна заштита од грипот е вакцината. Прва мерка и најдобра за заштита од грипот е вакцинацијата. Меѓутоа, сите не може да се вакцинираме, меѓутоа, оние на кои што им треба, а тоа се возрасните луѓе над 60, 65 години, лицата кои се хронично болни, со болки на срце, белодробие, диабетичари, бубрежно болни, и оние лица кои може да се и помлади, меѓутоа поради некоја причина имаат намален имунитет, тие треба да се вакцинираат. И кај нас вакцинираме, нели? Меѓутоа ние годишно во општина Штип се вакцинираме некаде околу 4%. Меѓутоа, по науката, добро е да се вакцинира населението некаде околу 30%. Зошто 30? Затоа што секое трето лице кое ќе се сретнеме на улица или под дома е веќе вакциниран, нели? 30% е вакциниран тоа лице и на тој начин се прекинува алката на пренесување на грипот од еден на друг. Препораките за заштита од грипот остануваат исти. Тоа е повеќе внесување на витамини, лежењето во кревет, проветрување на просториите и да се пијат топли напитоци. А причината за покачување на бројката на новозаболени од грип или настинка најмногу влијаат временските услови, кои се доста турбулентни, велат лекарите.